Сообраќајка меѓу коњ и возило. Повреден е јавачот, 19-годишен раданчанец кој завршил во болница. Незгодата во која учествувале домашното животно и возило Корса се случила синоќа на локалниот пат Карбинци-Радање околу 20 часот на влезот во селото, информираат полицијата. Според информациите оттаму, јавачот и возачот на Корсата, 61-годишен, се движеле во спротивен правец. Во судирот, момчето скокнало од страна на коњот и паднал на коловозот, здобивајќи се со повреда. Лекарите во Штипската клиничка болница констатирале нагмечување во пределот на главата, откако со амбулантно возило бил транспортиран до таму. Возачот што го управувал автомобилот, за среќа, не е повреден во незгодата. Коњот од ударот на возилото паднал на земја, а кај него биле видливи повредите во пределот на главата и градите. За санирање на неговите рани веројатно ќе се погрижат ветеринари. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа од СВР Штип, а според првичната проценка во незгодата причинета е материјална штета од околу 60.000 денари.